Па јас таа одлука искоментирав пред околу еден месец на пресконференција во парламентот, кога ги кажа сите информации кои што ги бев добил околу политичкиот притисок што судот веќе го имаше добиено неколку дена преходно, инструкциите што беа дадени од ВД председателот на апелација, во кој што таа укажава дека има од повисок фактор силен притисок да се потврди пресудата на првостепениот суд. Како што знаете, станува збор за политички прогон, за политички монтиран процес кој што се тера. Единствено нешто што се промени од таа пресконференција беше што одложија за после референдумот, наместо пред референдумот, како што во тој момент беше планирано. Не, јас нема да ги подржам уставните измени. Јас не можам да го изневерам народот. Народот си го кажа своето.